Благодарам, Милена. Добар ден и до нашите гледачи кои што ја очекуваат денешната нова визита и темата за која што ние ќе зборуваме, аритмиите или неправилната работа на срцевиот ритам, што значи кога срцето чука бавно, пребрзо или пак прескокнува, кои се причините, симптомите, што ги предизвикува аритмиите, каква е нивната поделба, кога треба да не загрижува таквата состојба, а кога не, какви се компликациите и она што е најопасно по животот за човекот, како се диагностицираат третманот и лекувањето, оние основни работи кои што секогаш не интересираат кај секоја состојба која го нарушува здравјето или пак кај секое заболување кое што го напаѓа човечкиот организам. Останете со нас, почитувани гледачи, со визита почнуваме веднаш. Да, денеска во визита на оваа тема за аритмиите разговараме со доктор Дејан Ковачевиќ, кардиолог, електрофизиолог од клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата да учествувам во вашата емисија. Так, навистина ми е и мене драго што сте денеска со нас, за да ги слушнат барем главните и основните работи нашите гледачи што се однесуваат нели за аритмиите или неправилната работа на срцевиот ритам. Што се аритми, каква е нивната поделба, причините, симптомите. Можеме ли во еден дел сето тоа, барем најглавното да го споменеме? Да, кардиологијата станува еден од главните елементи во медицината во моментот, бидејќи пумпата која што ни дава живот е многу важна за нашето функционирање. Срцето како систем кој што работи во одреден ритам, постои во него еден дел кој што е електроника на срцето. Самиот систем има правила на својата работа, во кој што постои дел кој што е предводник за срцевата работа. Тоа е тој синусниот чвор кој што ни дава наредба со колку срцето треба да работи, со која брзина. Имаме еден дел кој што го викаме аве-јазолна спојница помеѓу предкомората и комората, кој што дозволува импулсите кои што ќе се создадат во синусниот чвор да пројдат према комората. И после тоа постои еден хисноп систем кој што ги пренесува импулсите во самата комора за да настане контракција и пумпната сила на срцето да се искористи за да крвта која што е навлезена во него се истрка низ целиот организам. Проблемот на срцевата работа, она што можеме да го имаме како проблем, може да биде бавна срцева работа, односно кога срцето работи помалку од што би требало, и пребрза срцева работа, кога срцето има забрзана фреквенција или неправилна срцева работа, зависно за каков тип на пореметување во ритамот ќе настане. Што е битно кај аритмиите, односно кај проблемот на срцевата работа? Тие се дел вродени, односно состојби во кои што за жал и кај децата постојат проблеми на спроведувањето на срцевиот мускул. Тоа се вродени блокови кои што заради некаков најчесто пропратени со друга малформација на самото срце да доаѓа до успорување, односно непренесување на импулсите од предкомората кон комората, така да постои вградување на специјални апарати, песмекери и кај бебиња новороденчиња, ако има потреба се разбира. Вториот дел на тахикардиите кои што се вродени кај децата се тие кружни тахикардии кога постојат аксесорни патишта уште во детството. За наша среќа не се секогаш активни тие, иако постојат во нашиот организам. Кај 1% од пациентите кои што го имаат проблемот, овие тахикардии се активни, им прават проблем. Така да прегледите се основно нешто за да се детектираат, уште во збориме за детската возраст, да се детектираат овие вродени проблеми на срцевата работа. Тестирањето едноставно се прави еден електрокардиограм кај децата и се гледа проблемот, односно има знаци на електрокардиограмот дека постои некаков проблем во срцевиот ритам кај децата. Така. Во возрастната популација, значи кај луѓето кои што се во адултна возраст, пореметувањата на ритам може да се презентираат тие вродените што ги имаме, да ги детектираме покасно, бидејќи во младоста не им правеле никакви потешкоти, меѓутоа повеќето пореметувања во возраста стануваат стекнати заради пропратни кардиоваскуларни заболувања, значи проблем со одредена болест на срцето може да доведе до пореметувањето на ритамот. Сите кардиолошки болести може да доведат до некаков проблем со срцевиот ритам, почнувајќи од покачениот крвен притисок, па до најозбилните срцевиот удар и состојбите кои што може да доведат до
значајно оштетување на срцето кај пациентот. Така. Треба ли да ги разликуваме оние кои што се резултат на вознемиреност, стрес, среќа, некаков момент кој што ќе предизвика голема возбуда кај нас, па ќе почувствуваме дека срцето силно ни чука, нели, и дека е забрзано, од оние кои што се предизвикани и причинети од други проблеми. Така. Здравствени. Сите во текот на денот и неколку пати може да почувствувате дека срцето почнало брзо да ви работи. Аритмиите, односно проблемите на забрзана срцева работа кои што треба да ги лекуваме се фреквентно зависни, односно зависат од фреквенцијата, брзината со која што срцето работи. Кај дел од пациентите таа забрзана срцева работа може да е заради одреден тип на кружна тахикардија, односно срцето да почне да работи со фреквенции кои што дадат преку 200 удари во минута во моментот, така да тој тип на возбуда кога ќе се добие таква тахикардија треба да се јавите на консултација кардиолог за да се утврди каков тип на тахикардија правите, односно што би требало да лекуваме. Иначе забрзаната срцева работа заради некаков стрес, нели, и убавиот стрес и лошиот стрес е стрес за организмот. Лачењето на природните хормони кои што го покачуваат и притисокот и срцевата фреквенција е нешто нормално како реакција на околината. Тоа во принцип не го лечиме. Така, моментално и поминува, и така, кратко се смирува под организмот. Да. Кога е пропратено со други останати симптоми, тогаш нели загрижува состојбата и ситуацијата и тогаш треба да побараме. Она што би требале да побараат совет или помош е кога тоа трае многу долго, значи кога забрзаната срцева работа и после поминувањето на стресот, односно возбудата, се уште трае, ќе треба да се побара консултација. Кога ќе направи пропратни симптоми на чувство на недостаток на воздух, чувство дека има вртоглавица, се разбира, губи токот на свест, бари веднаш консултација со лекар. Така да некои симптоми кои што може да ги добие пациентот треба веднаш да се побара консултација со почнуваме нели сега во системот матичен доктор па специјалисти, на крај да завршите со кардиолошка консултација. Така, и веднаш ќе се види и ќе се забележи нели за каква аритмија станува збор. Да ги слушаме гледачите и нивните прашања, па продолжуваме понатаму со разговорот. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, може овој... Да, ве слушаме, повелете. Истите симптоми ги имам и јас, од Струмица се јавувам. Лежав на клиника од Струмица, ќе може ли кај докторот да дојдам да побарам упут? Во клиничката болница Систина можете да си се јавите, ќе го најдете телефонскиот број, ќе си закажете кај доктор Дејан Ковачевиќ. Матичниот лекар можам да ми закаже? Нема да можете преку матичниот лекар да го направите тоа за да си направите дополнителна консултација, нели, доколку сакате уште еден дополнителен преглед, па да се види и каква е состојбата и понатаму како да се продолжи. Не успеавме да слушнеме и не знаеме всушност каква била состојбата досега, иако рече гледачката дека веројатно го има проблемот со аритмија. Пациентот може да се јави во клиничката болница Аџи-Бадем Систина да закаже консултативен преглед, да се види за што се работи, каков проблем има пациентот и што би можело понатаму да се помогне. Односно во каков правец ќе оди лекувањето на проблемот што го има пациентот. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Добар ден, поздрав до доктора и до водителката. Ви благодариме. Аритмијата имам јас. Јас се лекував во Филип Стори. Имам аритмија многу пати, ме фати денеска, знае, може 500 пати да ми прескокне срцева. Холтер носет, на холтерот фатија, на ЕКГ не може да ми е фатат аритмијава. Стрес тест ми направија, го издржав 8 минути. Стероидната жлезда ми е испитана, имам спор 9 мм, а хормоните си работа најнормално. Пијам блоксан, аспирин 100, овие пијам за притисок скоприл 2 пати и корнелин. Аритмијава честа, еве сега 3 пати во 3 недели на ургентно ме носат. Еднаш ми се покачи пулсо многу, 150. После имав многу аритмија. Кога отидов во државна болница, кога ме ставија ЕКГ, аритмијата е нема, прекратува. Малку да се возбудам, одман ме паѓа. Сакам да ми кажете што треба. Она што би дал како одговор, нели би требало сите документи што ги имате да ги донесете да видиме што до сега ви е направено. Дали е причина тироидната жлезда во која што велите дека имате некаков чвор, дали е тој
активен, односно дали лачи хормони треба да се провери, и доколку на холтерот е фатен пристап на тахикардија, треба да се провери каков е, односно да видиме за каков тип на аритмија имате и дали може нешто понатаму во однос на третманот да се прави. Третманот може да биде во промена на одреден тип на лекарства кои што би спречиле понатаму да добивате тахикардија, или да се направи понатаму електрофизиолошко исследување, односно да се утврди местото од каде што ви почнува тахикардијата и да се изврши интервенција. Зависно од наодот каков е, што ќе можеме да направиме, односно доколку се работи за некој тип на кружна тахикардија, би можело да се изврши интервенција, да се направи аблација и да не ја добивате тахикардијата. Доколку се работи за хормонски зависна тахикардија, која што е поврзана со тироидната жлезда, ќе треба да се провери дали е таа причина за да добивате тахикарди. Пристапот на лекувањето ќе зависи од наодите што ги имате, така да исто би важело, нели, повелете кога сакате во клиничката болница Аџи-Бадем Систина со сите документи, за да видиме што до сега ви е откриено и што би можеле понатаму да ви помогнеме. За да може и да се излече, така тоа е крајната цел, да се проба да се излекува, да. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до докторот и до водителката. Ви благодарим. Се јавувам од Штип. Сакам да го прашам докторот. Мојот маж е опериран. Темата мош не е таа, али оперирање во главата на хипофизата. Тумор имаше 95-та, 18 октомври. И на него хормоните са му оштетени, сега прима терапија хормонска. И има стално главоболка, а многу често дишењето му е, мислам, отежнато, движење, не може да се движи многу. Исто, многу кога се почне да се, мислам, како прозевање и мисли джигерите ќе си ги погрбне. Силно така издишува, тоа често почна да го прави. Стално се жали, градите ме печат, мисли дека од апчињата некој тија хипокортизон вика се, а дали е од апчињата, дали не знам. И почесто сега лежи се повеќе на спиење го тера. А си ги пие апчињата, те хормонски 4 доживотно мора да ги пие, оте оштетени само при операцијата. Одно само што би ви одговорил, бидејќи не е тоа во доминот на она што јас го работам, консултацијата со ендокринолог, консултацијата со невролог би биле обврска, заради тоа што велите дека пациентот и покрај субстиционата терапија, односно надоместокот на хормоните кои што треба да ги добива природно, ги добива вештачки преку таблетки, пациентот не се чувствува во ред. Дали причината е недоволен број на хормонот, односно недоволна доза која што може да се коригира, дали постои некаков проблем кој што е поврзан со невролошкиот статус на пациентот, тоа ќе морате да направите консултација со невролог и ендокринолог. Истото тоа, доколку сакате во клиничката болница, можете да го направите, бидејќи во болницата постојат и специјалисти и за неврологија и за ендокринологија. Кардиолошки пациентот при недостаток на хормони може да има бавна срцева работа, која што во принцип представува физиолошки проблем со зголемувањето на дозите на хормоните кои што треба да ги прима пациентот, би требало да се коригира и успорената срцева работа. Така, ќе продолжиме со јавувањата и прашањата на гледачите и кога се надвор од темата за која зборуваме, тие сакаат да го искористат присуството на докторот, ама совет и препорака, нели, како да се продолжи понатаму, може да им дадеме. Ги споменавте пейсмейкерите. Нивната улога, како функционираат и веројатно ги интересира гледачите на колку време се... Медицината во моментот во однос на срцевата работа е многу напредната, во однос посебно со апаратите кои што го стимулираат срцето да работи под одредена фреквенција. Во светот на новата технологија, веќе таа нанотехнологија прави да имаме имплантибилни песмекери кои се вградуваат директно во самото срце. Се уште се во експериментални делови кои што песмекерот не би бил надвор, него би бил во срцето вграден како и природниот песмекер. Она што сега во моментот сме во можност да правиме кај пациентите кои што имаат со проблем со спора срцева работа. Значи тука е веќе бавната работа на срцето, така? Пациентите кои што имаме срцева слабост, каде што мускулот не пумпа доволно, и пациентите
пациентите кои што имаат малигни пореметувања опасни за за животот, имаме специјални песмекери кои што помагаат во сите тие три ситуации. Песмекерот е апарат кој што се вградува подкожно кај пациентот. Електродите кои што ги користиме може да бидат 1, 2 или 3 кои што ќе треба да се стават во песмекерот. Истите прават електричен бајпас во срцето, односно природниот систем да го пренесат од предкомората до комората и на тој начин да му ја стабилизираат срцевата работа на пациентот, со тоа што се подобрува сигурно квалитетот на животот на пациентот и она што е најбитно, се продолжува животот на пациентот. Време траењето на новите апарати кои што помагаат песмекериве, веќе помината годината 10 години дека трае една батерија, новите препарати, новите апарати што ги добиваме, веќе самите производители велат дека траат 12-15 години. Така да напредокот на електрониката прави да и нашите апарати се многу пософистицирани и подобри. Самата комплицираност на апаратите е се поголема и поголема, односно самите услуги кои што може да им ги направат на пациентите се повеќе и повеќе. Апарати има кои што може да го обавестат пациентот дека е во срцева слабост, да му се вклучи аларм, веднаш да се јави на доктор. Апарати кои што може да извршат кардиоверзија, значи да направат преки на одредена витално загрозувачка аритмија, да направат струен удар со кој што ќе се нормализира срцевиот ритам. Така да техниката оди напред и песмекерите стануваат се посовремени и посовремени. И она што е добро за пациентите, батериите кои што со кои што работат тие песмекери се подобри и подобри, односно време траењето на самата батерија се подолго и подолго. Од времето кога е почнат со првиот надворешен песмекер кој што бил една кутија надвор од пациентот и електрода која што стоела до него, стигнати сме сега во времето во кое што самиот песмекер во нанотехнологија ќе биде во срцето на пациентот, нема да има ништо надвор. Така, да. Поставувањето на дијагнозата, третманот, лекувањето и она целта, нели, онаму каде што може да се излекуваат, а има, нели, во голем дел од случаите, така каде што аритмиите и така, оно што најчесто бавната срцева работа како симптом го дава кај пациентите е вртоглавица и губиток на свест. Истите тие некогаш се случуваат и нели, без да може пациентот веднаш да го види доктор. Така да правиме оние испитувања кои што се базични, правење на електрокардиограм, носење на 24-часовен холтер, тоа што господјата го кажа дека е направено. Нистите можеме да откриеме некакви пореметувања во срцевиот ритам. Постојат и специјални рекордери кои се вградуваат во пациенти 2 години, што може да трае снимањето ако има пациент кој што има нешто специјално да се провери. Така да базичниот преглед од матичниот доктор, проверка на ЕКГ, симптоматологијата на пациентот ќе ни упати дека нешто треба понатаму да правиме. Има правила медицински кои што и ние ги почитуваме, тие се водичи за третман и лекување на пациенти во кои што имаме упатства при појава на одреден тип на блок, што треба да правиме, како да правиме, што треба да се направи кај млади пациенти, што кај повозрастни, дали секој блок треба веднаш да се интервенира. Значи постојат упатства кои што медицината оди напред и се повеќе и повеќе нови наредби добиваме како да работиме со пациентите. Така, во поглед на женската и машката популација, разликата во појавата на аритмиите? Па, одреден тип на аритми се многу почести во женската популација, тоа се кружните тахикардии во самиот авиазол, каде што е почеста појавата на овој тип на тахикардија кај женската популација. 3 пати ја има повеќе кај жените на овој свет. Тахикардијата е бенигна, прави проблем, чувство на забрзана срцева работа, осеќаат пациентките дека билото им игра во пределот на вратот, каротидните крвни садови даваат чувство дека работи брзо срцето. Појавата на симптоматологијата е честа, ненадејна, поврзана с некогаш со нешто убаво, најчесто во некој убав стрес се пациентките. Тахикардијата трае неколку минути, некогаш трае и подолго. Брзо самата завршува, лекувањето е трајно излекување доколку направат интервенција, што е предност нели за проблемот што го имаат пациентките и се живее лесно со тој проблем. Така. Електрофизиолошката студија или начинот на испитување или како метода така за откривање на
аритмиите? Електрофизиологијата е последниот дел од кардиолошкиот развој. Нели, во последниве 20 години се развива електрофизиологијата како една техника во која што се проверува срцевата работа, односно електричните импулси како патуваат низ нашето срце. При самата студија можеме да утврдиме дали кај пациентите имаме потреба за некакво понатамошно лекување. Односно, самата студија може да ни покаже дека има потреба кај пациентот за вградување на некаков апарат и секогаш пред да лекуваме било каква аритмија, правиме електрофизиолошка студија во специјални лабораториски услови во кои што ние провоцираме аритмијата. На тој начин, провоцирајќи аритмијата, ќе добиеме информација каде во кој дел ни се наоѓа проблемот кој што треба понатаму да го решиме. Односно, решението ќе биде аблација, односно трајно отстранување на местото кое што учествува во кружните тахикардии и на тој начин пациентот ќе биде трајно излекуван. Така, да ги слушнеме повторно гледачите. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Поздрав до докторот и водителката. Ќе ве молам едно прашање, имам јас за докторот. Имав нагло паѓање некако, не сакајќи, така ми се сплетка нозите и паднав, и тоа 2 пати ми се случи. Првиот пат се најопасен. И тоа на градите, баш на срцето, на тој дел. И бидејќи немав некои скршеници, онака сгрешив што не отидов веднага на лекар. И од тогаш мене ми се појави забрзано чукање на срцето. 2-3 месеци одам на кардиолог и се истото ми се повторува. Мислам, нема подобрување од тоа, се истата форма. Си стои забрзано срцето, лекови и лекарства примам и тоа сакам да знам дали може да се добие од такво нагло паѓање некој пат. Мислам, оваа болест забрзано работење на срцето. Тоа сега сакам да го прашам доктора. Прашањето кое што го имате во однос на губитокот на свест е многу широко. Кардиолошки причина за појава на губиток на свест може да биде спора срцева работа, брза срцева работа, меѓутоа може да биде и нагло паѓање на крвниот притисок. Така да причината за синкопа, односно губиток на свест, може да бидат многу. Освен кардиолошки, постојат и невролошки, ендокринолошки причини, многу работи кои што треба да се проверат за жал за тоа што ви се случило краткотрајно губење на свеста. Исследувањата кои што се кардиолошки почнуваат од базичното ЕКГ, понатаму треба да се провери функционалноста на срцето, се прават ехокардиографски прегледи, се проверува циркулацијата која што иде према мозокот, значи проверка на крвните садови што во хранат мозокот, се носат холтери да во случајот кога ќе ви се јави симптоматологија, кога имате холтерот се види кое е пореметувањето на срцевиот ритам. Така да прашањето е многу опширно во односно на се што треба да направите. Се разбира, за да ви се помогне тоа што ви се случило 2 пати во животот да не се случи, ќе треба да се најде причината. Дали ќе биде кардиолошка, се лекува кардиолошкиот проблем, доколку е невровегетативна, се лекува невровегетативниот систем, така да имате многу причини за губиток на свест, кои што ќе треба да се провери точно што ви се случило. Така, и гледачката сама си призна и рече сгрешив што не побара веднаш лекарска помош, така? Да, тоа би било ова ќе биде и совет така секој кој што ќе се најде во таква состојба, нели, да најблиското нешто што може да се најде да се... Доколку имате некој од вашето семејство поред вас или некој кога нешто такво се случува, би требало секогаш да се провери пулсот кај лицето што е во безсознание. Се разбира колку и да е кратко тоа, треба да се провери во моментот, бидејќи тоа би било еден показател понатаму што му се случило на пациентот. Губитокот на свест кај пациенти што имаат присутен срцев ритам, повеќе би било дека е заради пад на притисокот, дека би било заради низок шеќер, многу причини кои што може да доведат до краткотрајно губење на свест. Така. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Јас сакав да прашам докторот за пулсот. Дене ми се движи пулсот, еднаш ми беше 47, а повеќе нон-стоп константно ми е од 50 до 56. Дали е тоа нормално или не? Тоа би сакал да прашам докторот.
Бидејќи срцевиот ритам, како што стануваме се повозрастни, се успорува. Доколку сте физички активни и сте се бавеле со спорт, срцевата фреквенција која што е помеѓу 50 и 70 удари е нормален наод. Исто така во вечерните часови кога спиете, срцето се успорува, бидејќи нема потреба да работи побрзо. Исто така фреквенциите во вечерните часови кои што се над 45 удари се нормален наод. Посебно од вас и од физички ангажман, колку сте физички активни, колку сте повеќе физички спремни, толку срцето поспоро работи. Односно, подобро кондиционирано лице има поспора срцева фреквенција базично. Зошто? Па, кога сте физички активни, тоа ви помага да срцето подобро го искористите во својата физичка активност. Така да сите спортисти имаат базични фреквенции кои што се 40-45 удари, затоа што се добро истренирани, некогаш и претренирани, меѓутоа нормален наод е тоа дека срцето ви работи споро. Се разбира доколку е симптоматски, односно доколку спората срцева работа ви дава чувство дека не можете да ги извршите своите нормални активности. Доколку ви даде појава на симптоматологија да снемувате воздух, доколку ви даде проблем со вртоглавица, последното нели губитокот на свест, треба да се јавите кај докторите и да ве проверат. Тестирањето кое што го правиме за спора срцева фреквенција, најчесто пациентите ги оптеретуваме на тест, ги ставаме на трака. Ако срцевата фреквенција си се активира и нормално си работи за време на физички напор, тука не постои појава на болест. Значи, пациентот има само базична планинска фреквенција која што е соодветна на неговата возраст и активност. Така да многу лесно се тестира дали тоа представува некаков проблем. Проблем или не. И затоа велиме, редовните кардиолошки прегледи така го спасуваат животот, значи она што треба и при секоја промена која што ќе ја почувствуваме да побараме, да се посоветуваме, да прегледаме, па да видиме како понатаму да продолжиме. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Во програмата ве поздравувам емисијата, доктор и вас. Јас имам срцезабрзување, имав депресија некоја така и срцето ми забрза ми дојде до 180, па бев на лекар, вели со брза помош, јас може слободно да немав некоја тежина, немав ни да ми гушење ништо, појдов со два системи, третиот систем ме смирија некако и појдов и 3 пати во Охрид. Направив стрес тест во секој време што е на лента и нормално се си беше, а имам друго нешто, едно прашање, како нешто да ми застанува на градиве и одма срцето ми забрзува. Ама сега, не знам како да ви кажам, притисокот кој ќе ми се крева некогаш, а пијам лориста, пијам конкор, пијам по цел конкор, ама сега пијам полојна поради ниско срцето ми беше. И се пијам лориста и мислам за притисокот, па после по потреба пијам плюс полојна, например, од конкорот и плюс храна за брзо мокрење, што е, не како се викаше, го заборави тоа. И така, сега програмав пред месец, срце ми буде 180, ама брзо слегувам, мислам, за сат и пол, ќе се стабилизира, затоа ќе напијам дупла доза, например, плюс полојна конкор, плюс полојнка, например, ова за брзо мокрење и за уште 50 милиграма ове што се лориста. И ќе се стабилизира срце, така, мене ме интересира, од што може, например, сега притисокот се крева и срцето ми забрзува. Една од причините за добивањето на забрзана срцева работа е покачување на крвниот притисок. Значи, еден од механизмите во кои што можете да добиете тахикардија е нагло скокање на крвниот притисок. Она што опишувате дека прво срцето као осеќате една пауза, па почнува да тропа, причина за појава на забрзана срцева работа се тие прескоци кои што претходно ги чувствувате. Така да, она што би ни требало како за да ви помогнеме понатаму е дали случајно кога сте имале таа 180 фреквенција ви е направено ЕКГ, истото повелете донесете го во Аџи-Бадем Систина кога ќе имате време, за да видиме каков тип на тахикардија сте добиле и што би можеле за нејзе да правите. Дали ќе биде доволно да само подобро го регулирате крвниот притисок, односно да не правите кризи во кои што скока нагло крвниот притисок, или ќе има потреба за некакви понатаму интервенции за проблемот кој што го имате. Така, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. На телефон, село на Швајцарија. Така. Имав
Прво е поздравам вас и месијата и докторот. Ви благодарим. Имам да се два претрпени инфаркти. Дали добро слушам? Инфаркт, Само ќе ни повторите уште еднаш, не успе. Дека пулсот ми е многу... Сте имале срцев удар? Така ве разбрав. Сте имале инфаркт? Два пати во рок од 2 години. Добро. 2010 и 2012. Добро. После вториот срцев удар осеќам дека пулсот на срцето ми работи многу повисоко. Стандардно некаде околу 80-90. При секое движење се кревам многу на брзина, до 120-130. На вториот срцев удар го осетив брзо чукање на срцето, да. Пулсот ми е премногу голем. Во однос да... Вториот инфаркт го осетив в планина со точак. Со велосипед возев и тогаш го осетив. Тогаш ми беше 160. И од тогаш ми е... Така, доволно ќе биде ова за да го слушнете. Што имате и она што ви се случило во животот, значи доживувањето на срцев удар е нешто што во светов представува убиец број 1. Затоа ќе треба да правите чести кардиолошки контроли во однос на корекција на терапијата, користењето на лекарства кои што треба да е подобра циркулацијата на срцето, подобро да е направат работата на срцето, ќе треба да направите консултација со кардиолог. Дали се направени инвазивни проверки на крвните садови што го хранат срцето, дали е направена реваскуларизација, на ултразвук на срцето, ехокардиографијата треба да ни покаже колкава е попната моќ на срцето, дали постои срцева слабост, односно зошто ви се забрзува срцето веднаш. И корекцијата во терапијата, односно лекови кои што нема да дозволат да работи срцето брзо, ќе коригираат срцевата слабост и ќе ви помогнат да квалитетот на животот ви биде подобар. А промената на животниот стил, ве разбрав дека физички сте активни, е една од правците на лекување на состојбата која што имате. Контролата кај матичниот кардиолог кој што ве води ќе треба да биде малце поозбилна со сите овие проблеми што ги пријавувате. Така. Кај кои аритмии се користи радиофреквентната аблација? Како метода, предностите нејзини и што значи? Техниката која што е инвазивна кардиологија, во која што кај пациентот вршиме проверка на спроводниот систем и проблемот кој што се јавува како тахикардија, е доста корисна во лекување на аритмиите. Зошто? Па кај пациентите доколку успееме да ја мапираме и детектираме тахикардијата, односно нејзиниот систем каде проаѓа во срцето, возможно е да се изврши трајно излекување на пациентите. Трајното излекување ќе значи да извршиме аблација и при аблацијата да тој дел кој што од срцето е вклучен во кружната тахикардија механички со помош на топлотна енергија, тоа е радиофреквентната аблација, или со криоаблација, со помош на ладење на местото, веќе не постои. На тој начин механички не е веќе возможно да истиот пациент има истата тахикардија. Потребите и лекувањата се кај пациентите кои што имаат кружна тахикардија во самиот авејазол, значи тој дел кој што можеме да помогнеме во решавање на спроводниот систем кој што е физиолошки присутен кај сите нас, да извршиме аблација на спориот пат и да веќе немаат пациентите тахикардија. Кај пациентите кои што имаат акцесорен пат, тоа се ВПВ синдромите во кои што постои едно мускулно снопче кое што се наоѓа во самите валвуларен апарат на срцето и прави грешка во спојот, односно пренесува импулси каде што не треба. Исто така ќе може да се изврши интервенција и да ја немаат веќе таа тахикардија. Коморните тахикардии се исто така дел на аблации и интервенции. И атриалната фибрилација, предкоморната неправилна срцева работа, исто така дел од интервенциите каде што може да се направат аблации. Со тоа што тука некогаш работиме со аблација на нормалниот спроводен систем за да го решиме проблемот на пребрза срцева работа. Па кај пациентите после тоа вградуваме пейсмейкери да го коригираме срцевиот ритам, односно да пациентот не биде во тахикардија, него да биде под електростимулација со зададени математички вредности, кога спиете да ви биде 60 удари, кога сте физички активни. Пейсмейкерите во себе имаат сензори, тахиметри кои што проценуваат колку во моментот ви е потребна срцева фреквенција, така да може да оценат дека се движите и во моментот место да ви работи срцето со 60, да работи со 80. И ако трчате, да се забрзаат до 120 удари, така да
физиолошките параметри кои што ни се нормални, она што нормално како работи нашето срце, овие електрични направи успеваат да ги имитираат скоро во перфекција. Така. Не треба да ги занемаруваме аритмиите, така посериозно треба да им пристапиме. Најголемата и најопасната компликација? За жал, вентрикуларните фибрилации, односно неправилната работа на коморите е главната причина за на смртта кај пациентите, посебно кои што ќе доживеат срцев удар. Пациентите кои што имаат претходни срцеви заболувања, каде што постои хронична срцева слабост, исто така имаат зголемен ризик од појава на вентрикуларни фибрилации и тахикардии, кои што може да доведат до несекан исход. Времето за интервенција кога ќе настане таква тахикардија е многу кратко, односно доколку самата не застане, потребно е веднаш да се изврши кардиоверзија, да се прекине тахикардијата, да се вратат виталните параметри на пациентот во нормала. Зошто бидејќи самата тахикардија во моментот не пумпа срцето, односно иако работи пребрзо, крвта која што влегува воопшто не циркулира и доведува до, за жал, во рок од 10 минути до несакан исход кај пациентот. Така да времето за интервенција кај тие пациенти е многу кратко. Успехот во лекувањето на пациентите кои што ќе преживеат такво нешто следи понатаму размислување за вградување на специјален апарат, песмейкер, дефибрилатор, кој што треба, доколку повторно се јави такво нешто кај пациентот, истиот да изврши кардиоверзија самиот. Така да тие пациенти кои што се survivor, кои што преживеале нешто такво, се многу озбилни во проверката зошто прво довело до таа ситуација дека пациентот настане аритмија која што го загрозила неговиот живот. Значи сите кардиолошки испитувања што може да помогнат за да се реши проблема да не се повтори и решение заштита вградување на апарат кој што ќе може да ја детектира неправилната срцева работа и да изврши кардиоверзија во моментот кога е потребно. Така, добро е кога ќе ни се појават симптоми, кога немаме симптоми одеднаш, нели, ќе се влоши состојбата, тогаш е она опасното. Тоа е тоа што треба да се превенира. Односно пациентот при било каква некаква појава на неправилна срцева работа или чувство на кардиолошки потешкоти треба да се јават во службите здравствени за да се направат проверки на здравствената состојба. Превентивниот дел на медицината во моментот за она што ние го работиме е многу важно, посебно кај оваа група на вентрикуларни аритми, односно коморни пореметувања во срцевиот ритам. Проблемот на детектирањето на кардиолошките болести може да доведат до правилно диагностицирање и превентивно вградување на вакви апарати кај пациенти кои што знаеме дека имаат многу висок ризик да им се случи. Дури кај пациентите кои што имаат висок ризик, правиме електрофизиолошка студија во која што во условите во нашата лабораторија предизвикуваме вентрикуларна фибрилација, односно да предизвикаме застој или пребрза срцева работа, за да оцениме дека пациентот е реално во висок ризик, дека е обврска да му се вгради апаратот. Така. Да го следиме ритмот на нашето срце, така? Секогаш. Секогаш, така, да. Времето веќе во денешната емисија полека изминува, веќе сме при самиот крај, само би ви се заблагодарила за денешното гостување во визита, во некоја следна прилика повторно тема која што го опфаќа, нели, овој значаен дел од нашето живење, превентивно како да делуваме, редовно да правиме кардиолошки прегледи, секоја промена која што ќе имаме да ја забележиме и да побараме совет и проверка на нашето здравје. Ви благодарам и на вас за тоа што можев да учествувам во вашата емисија.